Dobro večer, vi ste na Kanal 5. Eme koji nastani go odbeleža Denov. Обвинителството води истрага против полицајци заради протекување на ПИМ мерки. Медиумите ги поврзуваат со Чулев. Министерот најостро демантира. Какви пораки разменувал Боки со Катица, Камчев, Панделески и Ременски? Кралот на Луи Витон за три дена во Милано потрошил околу 150.000 евра. По скандалот со медицинскиот отпад на Дрисла, Шилегов удри по обвинителството и инспекторатот. Целосно неприфатливо однесувањето на двете одговорни институции. И сега градот треба да искоче виновен за тоа што пријавил. Тројца македонци меѓу заробените на крузерот Diamond Princess, бројот на заразени од коронавирусот порасна на 20. Со колективен договор и нови закони, К-15 за административците, отпис на каматите и откуп на пензиски стаж. Урхански ветрови во Хрватска, невремето зема една жртва. Полициски службеници во моментов се на распит во обвинителството за организиран криминал и корупција поради протекување на пимерки. Одземени им се мобилните телефони, потврдија од обвинителството. Дел од медиумите, полициските службеници ги поврзаа со министерот Чулев, но тој попладнево најостро демантираше дека полицајците се од неговиот тим. Повеќе детали има Јован Ѓорговски. Јован, дали распитот се уште трае? Да, високи полициски службеници се уште даваат исказ тука во обвинителството за организиран криминал и корупција. Од обвинителството велат дека тие не се апсени, тука дека се повикани да дадат исказ. Нивните мобилни телефони се одземени, тие се сомничат за давање на службени тајни, документи и снимки од посебни истражни мерки за случај кој што се уште е во тек. Од обвинителството сепак не соопштуваат за каков случај, за кој случај станува збор, сепак да од медиумите пренесоа неофицијално дека станува збор за случајот подкуп. Сепак ќе повторам, тоа се непотврдени информации. Од обвинителството не соопштуваат ниту за колкав број на полициски службеници станува збор. Дел од медиумите исто така пренесува дека неофицијално станува збор за лица блиски до министерот во техничката влада Наќе Чулев, за полициски службеници блиски до него, но тој на социјалната мрежа Facebook се огласи и напиша дека најостро ги демантира и тие информации. Чулев напиша дека станува збор за преземање на службени дејствија по наредба на судија на претходна на постапка за лица вработени во Министерството за внатрешни работи со решенија од неговите предходници и дека не се поврзани со неговиот тим или пак со неговиот кабинет. Од обвинителството за целиот случај сепак најавија повеќе детали во текот на утрешниот ден. Тоа се сите информации кои ги имаме во моментов, како што кажав, во моментов се уште трае распитот на високи полициски службеници тука во обвинителството за организиран криминал и корупција и уште еднаш ќе повторам повеќе информации за целиот случај од обвинителството најавија во текот на утрешниот ден. Ове. Ти благодарам за деталите, Јован Ѓорговски, со повеќе информации за распитот што се уште трае во обвинителството за организиран криминал на неколку мина полициски службеници. Повеќе детали во утрешните изданија на вестите. Снимките што веќе ги објави Лаверита денеска беа пуштени во судница. На рочиштето за рекет беа презентирани и пораките што Боки ги разменувал со Катица, Камчев, Панделески и Ременски. Два дена откако Јовановски ги земал парите, на шопинг во Милано потрошил околу 150.000 евра. Денеска Боки се пожали дека боледува од рак на желудникот. Деталите од Михаела Димовска. Со презентација на видеоснимките од камерите во домот на бизнисменот Орце Камчев, направени на 20 февруари 2019, повеќето истиот тие на Лаверита, продолжи судењето за случајот рекет. Од нив можеше да се види дека Јовановски и Милевски таму се задржуваат околу половина час, пошто излегуваат со две торби. Едната Луи Витон која носи Милевски, а другата црна патна торба во рацете на Јовановски. Двајцата седнуваат во портокалов джип и си заминуваат. Рочиштето беше презентирана и WhatsApp комуникација на Јовановски со Катица Јанева, Камчев, Фросина Ременски и Дејан Панделевски. Првите пораки со пратеничката Ременски се од 24 декември 2018 во периодот кога жалбата за притворот на бизнисменот Орце Камчев беше во Скопска апелација. Пратеничката напишала кога ќе се одлучува за жалбата и кои судии ќе одлучуваат. Моите информации се дека утре апелација ќе одлучи за притвор на Орце. Сафе, Цветан Каперич, Јани Нича наводно утре ќе одлучуваат. Провери го ова.
Другите пораки беа после подолг период од минатото лето. Ремински му пишува на Јовановски дека на седница пратеникот Антонио Милошовски поставил прашање за пишувањата на Геровски, на кое Заев одговорил нешто што според пораките на двајцата не им се допаѓа. Јовановски на Јанева пак испратил неколку фотографии од мебел со коментар «Одбрав платени се». Презентирана беше и комуникација со Камчев од февруари до март, односно 5 дена откако бизнисменот го снимил во неговиот дом. Тие на WhatsApp разговараат за покани од СЈО за случајот Империја, за кој Камчев прашува нели завршија. Прочитани беа пораки од комуникација меѓу Боки 13 и Дејан Панделевски, син на Цветан Панделевски, осомничен во Империја. Тие се допишуваат за судски решенија и за пари, за кои дел биле префрлени, а дел ке се префрлат. Јовановски побара да бидат презентирани сите комуникации од неговиот телефон, а не селективно. На рочиштото беа презентирани фискални сметки во износ од околу 150 000 евра, кои Боки 13 и неговата мајка ги потрошиле за 3 дена во Италија. На почетокот на рочиштото, Јовановски ја колнеше обвинителката Вилма Русковска, зошто не дава позитивно мислење да биде пуштено шутка во куќен притвор. Тој кажа дека најновиот медицински извештај покажал дека има рак на желудникот. Диагнозата, како што гледате, пред два дена е издадена и тоа од градската обшта болница 8 септември, од гастро оделението на истата медицинска установа. Земени се 8 парчиња за анализа и утврден е карцином, односно рак на желудникот. Рочиштото продолжува утре со презентација на останатите материјални докази на обвинителството. Осуденикот Агим Красничи, откако вчера ни се пријавил во затворот Штип по викенд отсуството и официјално се води како бегалец. Директорот на затворот Мики Тодоров изјави дека сите институции се известени, управата за извршување санкции, судот и полицијата. Според Тодоров, изминатите години Красничи користел викенд отсуства и секогаш се враќал во затворот во Штип на издржување на казната. Нема ли никакви индиции дека Красничи по ова викенд отсуство нема да се врати во затворот во Штип? Од викенд отсуството не се вратил и Сехат Рамадани, кој заедно со Красничи е дел од така наречената Косовска кондовска група, осудени на по 15 години затвор за сторени кривични дела, злосторничко здружување, киднапирање и рекет. До сега имаат одслужено вкупно 12 години. Случајот за ТНТ почнува од почеток. Одбраната го спори и обвинителот, но и бомбите. Ке ги предложи Јанава и Јамзовски за сведоци. Деталите од Михајло Видемлиски. Одбраната на обвинетите во случајот ТНТ ги бара екс-специјалната обвинителка Катица Јанева и бизнисменот Ардјан Амзовски како сведоци. Предметот за според обвинителството, незаконското рушење на комплексот Космос, тие го доведуваат во релација со случајот Рекет. Тврда дека обвинение против Амзовски, кој оштетен во случајот, е повлечено во ист период кога тој уплатил пари на сметка на Меѓународниот сојуз на Боки 13. Во делот да повлекувањето на обвинението, кое што е за нелегално градење за овој исти објект, е во истиот временски период кога се преговорите и уплатата од Ардијан Амзонски за наводен проект за градење на пензиски домови. Па дали е тоа? Тоа. Или, ако не е покрената тужба со барање за тие пари во изминатиот период од година и пол, додека не се дозна за таа ситуација, дали е нешто друго во прашање? Судењето за случајот кој се врати од почеток почна по неколку одложувања. Обвинителот Бурим Рустеми остана на истите воведни зборови како и на првото рочиште од пред две години. Адвокатите бараат запирање на постапката додека не се донесе нов закон за јавно обвинителство. Спорен за нив е и застапникот на обвинението Рустеми, но и бомбите како докази, бидејќи предметот не го застапува специјалното обвинителство. За судијата Огнен Ставрев ова се прашања кои не се под негова надлежност. Се наоѓаме во фаза кога судот може само да донесе конечна одлука за прашањата кои вие ги спорите. Одлучува Совет за оценка на обвинителен акт, рече Ставрев. Адвокатот Мерџан Даут ги бара записниците и доказите на албански јазик, а и покрај сугестијата на судиите. Одбраната бара повторно да се изведат сите докази и да се слушаат сите сведоци. Сметаме дека е потребно да и овие судии и поротници поминат и ги сослушаат аргументите и исказите на сите лица.
На обвинител на клупа за случајот танат, покрај членови на Обштинската комисија, секс министерот за транспорт и врски Милеја Накиевски и поранешниот градоначалник на Газибава Тони Трајковски. И двајцата денеска тврдеа дека нема политичка мотивираност во рушењето на комплексот. За скандалот со медицинскиот отпад на Дрисла, градоначалникот Шилигов денеска прстот го впири во Инспекторатот за животна средина и обвинителството, кое како што изјави, речиси два месеци го игнорирало скандалот. Деталите од Тамара Стојкова. Јавното обвинителство ќе го проверува мобилниот телефон на инспекторот од град Скопје кој ги направи фотографиите и видеото од вонредната контрола во екоклуб. За градоначалникот Шилегов овој потек е непотребен. Тврди дека доказите се познати на надлежната обвинителка, уште кога била поднесена пријавата лани на 13 декември. При самата пријава на надлежната обвинителка и се покажани видеоснимките и фотографиите кои што ги поседува градот и градскиот инспекторат. Обвинителката повикала полиција и после саат време излезени се на лице место заедно со градскиот инспектор. Направен е увид, бил присутен и советникот кој што исто така сведок на снимањето, односно на настанот. Освен за обвинителството кое ја води истрагата, Шилегов состри критики кон Државниот инспекторат за екологија. Се сомнева дека вонредната контрола на градот била приметена од чуварските служби на фирмата, па затоа кога пристигнале државните инспектори на терен, наместо хаос и безредие, утврдиле дека фирмата работи согласно законите. За мене како човек, меѓутоа и како прв човек на градот во кој што се случува ваков скандал, е целосно неприфатливо однесувањето на двете одговорни институции. Веројатно на 11-ти се чисти се. И баш на 12-ти прават вонреден надзор на кој што му издаваат документ дека се било во ред. И сега градот треба да искоче виновен за тоа што пријавил. Владеачката партија ја обвини ВМРО ДПМН дека стои за скандалот со екоклуб и укажа на сериозни индиции за бизнес криминал со отпад. По неколку неделно тактизирање, пратениците го изгласаа законот со кој се забранува увоз на отпад што се користи како енергенс. По ова се отвори дилемата каква ќе биде судбината на камионите на Усија сопрени на граничниот премин Богородица. Сторија на Дејан Трајковски. Законот за забрана на увоз на отпад веќе е донесен, но тој нема да важи за 50-ти на камиони стопирани на Богородица. Од Министерството за животна средина велат дека тие може да бидат вратени само доколку анализите од Естонија, кои се очекуваа најрано следната недела, покажат дека отпадот не соодветствува со декларациите. Камионите кои го преминале граничниот премин Богородица се уредно влезени во Република Македонија и не подлежат на овој закон. Ке бидат стопирани само доколку анализите на земените мостри покажат некакви несоодветни резултати. Велат за Канал 5 од Министерството. Од цементарницата Усија најавуваат дека ќе ги почитуваат законските одредби и ќе проложат со користење на оризово арпа од Кочанско како алтернативно гориво, како и конвенционално гориво. Овие законски измени се донесоа со образложение дека ќе ја подобрат состојбата во животната средина, но за жал, тие воопшто нема да придонесат кон тоа. Велат од Усија. Екоактивистите поздравија законската одредба, додавајќи дека тоа нема да ги реши сите проблеми со загадувањето и дека борбата продолжува понатаму. Сметаме дека ова е еден чекор во позитивна насока и дека ова е привремено решение. Ние немаме ништо против РДФ-от, меѓутоа во услови кога вие немате контрола во државата, како се третира тоа РДФ, како се согорува, тогаш сметаме дека ваков чекор е добар. Законот за увоз на отпад кој се користи како енерген со недели беше заглавен во собранието, а по притисокот од екоактивистите, невладините организации и партијата ДОМ вчера беше изгласан по скратена постапка. Министерството за надворешни работи потврди дека на крузерот кој е во карантин имало и тројца македонци. Состојбата е алармантна затоа што бројот на заразени од коронавирусот денеска пораснала на 20. Деталите ги има Гоце Герасимовски. Драмата во крузерот Diamond Princess, која се одвива покрај брегот на Јокохама, втурден ја живеат и тројца македонски државјани. Од македонското МНР потврдија дека тројцата нашинци се дел од строгиот карантин на луксузниот крузер,
којот завчера е закотвен неколку стотици метри од пристаништето на Јапонскиот град. Нема информации дали тие се туристи или дел од персоналот на бродот. Она што досега се знае е дека на крузерот има 3700 патници кои втор ден се во принуден 14-дневен карантин. Бројот на заболени од коронавирусот на пловилото од вчера се зголемил за двојно и сега изнесува 20. Внатрешноста на 300 метри долгиот крузер во моментов изгледа како брод на духови, откако како што сведочат патниците им било наложено дека не смеа да излегуваат од кабините. Life has certainly changed dramatically in the last 24 hours. 24 hours ago we knew that we were in quarantine on board the ship. But we hadn't been notified until 6:30 this morning by the captain that the Japanese health authority now insist that we all passengers have to remain in their cabins. We can't open the door and walk along the corridor. Освен на крузерот во Јокохама, веќе четврти ден во карантин во Франција е и македонската државјанка која со авион беше евакуирана од епицентарот на заразата во Ухан. Таа со стотина други странски државјани е згрижена во Центар за обука на пожарникари во градот Екс-ан-Прованс на југот на земјата, каде ќе остане уште 10 дена. Кај неа не биле забележени симптоми на коронавирусот. Со колективен договор и нови закони, К-15 за административците, отпис на каматите и откуп на пензиски стаж. Мицкоски, државата не смее да биде пречка за бизнисот. Планираме да ја зацементираме политиката на ниски даноци. Фискалната политика, даноците ќе бидат предвидливи, и реалниот сектор ќе може да ги планира и своите вложувања. Се уште нема договор за законот за јавното обвинителство. Од СДСМ обвинуваат дека ВМРО ДПМН не сакаат овој закон да биде донесен, а од опозицијската партија пак дека тие не се против законот, туку против партискиот закон за јавно обвинителство. Јулијана Николовска. Додека опозицијата не одстапува од своите барања за законот за обвинителство, власта во трка со времето да обезбеди двотретинско мнозинство за гласање. Собранието број денови до распуштањето од Министерството за правда нема информации. Дали веќе има договор со пратеничките групи за предлог текстот и кога истиот може да се очекува да влезе во собраниска процедура. Во власта се оптимисти дека договор ќе биде постигнат и дека законот ќе се изгласа пред да се распишат изборите и без учество на ВМРО-ДПМН. Единствено ВМРО-ДПМН не влезе со свои предлози затоа што не сака да се донесе законот. Јас исклучиво верувам и се надевам дека таков компромис ќе се постигне со другите пратенички групи и ќе се обезбеди двотретинското мнозинство за носење на овој закон. Поради ова, вели Митревски, треба да се пролонгира распуштањето на собранието. Митревски вели избори на 12 април ќе има и сите рокови за изборите би били испочитувани. Но во ВМРО ДПМН велат не блефираат со иницијативата за распуштање на 12 февруари. За законот за јавно обвинителство велат не се против, но сметаат дека тој не треба да биде партиски, туку закон подготвен од експерти. Министерката за правда Рената Десковска воопшто не е спремна да ги почитува забелешките на експертите. ВМРО-ДПМН излезе со предлог да се остави можноста да експертите се произнесат и направат заедничко законско решение, кое што ќе биде оставено експертите да го направат, а ние како политички партии да го разгледаме и истото да го гласаме. Од помалите политички партии смета дека треба да се послушаат пораките од Брисел и да се донесе законот пред избори, со цел да се даде уште еден аргумент плюс во очекување на одлука за датум за преговори. Лидерот на Алијанса за албанците вели тие ќе го подржат владиниот предлог, но имаат и свои забелешки кои очекуваат да бидат прифатени. Не треба законот сега што е на процедура да помине така, бланко, како што предлага владата. Треба да се земат во предвид и забелешките кои голем дел се земани во предвид, ние што сме ги имале. Никој не треба ношалантно да се однесува и да го блокира надежта што ја имаме дека во март ќе добиеме датум за преговори за со Европската Унија. Според проценките, доколку предлогот влезе во собрание со европско знаменци, се носи во скратена постапка, би биле потребни 4 до 5 дена за негово донесување.
Дали со новата методологија што ја представи Европската комисија ќе се улесни патот до датумот за преговори, но ќе се отежна членството во Унијата? Методологијата се очекува да биде усогласена во текот на следниот месец, а од владата оптимистички гледаат на Хрватското председателство, кое, како што вели вице-премиерот Османи, може да биде историско за регионот. Јован Георговски. Најголемата политичка придобивка од новата методологија на Унијата е во тоа што ги задоволува француските барања, со тоа на земјава и се подобруваат позициите во пресрет на самитот во март, смета дел од аналитичарите во земјава. Марко Трошановски од Институтот за демократија вели дека иако поедини предлози од текстот се позитивни за Македонија, процесот на преговори може да се забави доколку земјава нема јасно изградена стратегија. Сепак, според него, иако позициите на Македонија се подобрени, нема никакви гаранции дека земјава ќе добие зелено светло во март. Нов момент е дека сега се вклучуваат и земјите членки, не само институциите на Европската Унија, во помагање или фасилитирање со процесот на преговарање. Тоа може да е добро, меѓутоа, ако ние немаме стратегија, тоа значи дека секој експерт кој што ќе дојде тука, ќе ни нуди негов модел, без синхронизирана политика, ќе имаме доста голема какофонија во реформите што може да го одолжи процесот и не најмала рака да ги направи неговите ефекти лоши. Делот со така наречените кластери или тематски групи во кои има повеќе поглавја според Трошановски се уште нејасен, а дополнително според него недостасува појасна визија за финансиска подршка на земјава во процесот на преговори. Кластери се отвараат, се затвараат поглавја што е многу чудно. И треба да видиме, тоа е нејасно како ќе се развива. Она што сериозно недостасува е појасна визија за финансиски како да не подржат, бидејќи останува на крај реалноста дека во општество со 300 евра плата демократијата не се спроведува како што треба. Ден по презентацијата на новата методологија од Европската комисија, вице-премиерот за евроинтеграција Бујар Османи, кој е во посета на Хрватска, со порака дека методологијата ги отвара можностите за европските интеграции на следните самити на Европската унија. Во тој поглед, според него, голем улога има и Хрватското председателство, кое смета дека може да биде историско за регионот. Над 17.000 административци годинава ќе добијат регрес од 9.000 денари. Ова е главниот бенефит за вработените во јавната администрација од подпишаниот колективен договор меѓу министерот Дамјан Манчевски и председателот на УПОС Пеце Груевски. Од буџетот се одвоени околу 2,5 милиони евра, а во оваа мерка не се вклучени вработените во здравството, културата, образованието, одбраната и полицијата. Од правото на исплата на регрес за годишен одмор ќе бидат изземени 2000 рамковно вработени кои земаат плата, а не доаѓаат на работа. Ќе важи само ако прифатат прераспоредување, истакна министерот Манчевски. Така наречените порамковен договор, апсолутно ќе се погрижам да не важи за нив, колку и да во колективниот договор може би така вика, ќе најдеме формулација заедно и со синдикатот и со надлежните институции да не важи за овие луѓе, нормално ќе важи ако прифатат распределба. Делот на образование и здравство, особено во образование и здравство, значително се зголемија платите. И тоа е многу поголема добивка за вработените, отколку еднаш годишно, на доместок за годишен одмор. Можете да пресметате, ако вие 9.000 денари ги поделиме на 12 месеци, се работи 750 денари месечно, ако беше зголемување на плата. Значи, зголемувањето на платите, особено во образованието, во здравство, во дејноста социјална работа, во критичните области, прво таму ги зголемив, има значителни зголемувања од околу 30%. Председателот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски денеска откочен и порача дека државата не смее да биде пречка за бизнисот. Планираме да ја зацементираме политиката на ниски даноци. Мора да водиме предвидлива политика од аспект на фискалната политика, но исто така она која што најмногу им пречи на бизнисмените на реалниот сектор е носењето на закони кои што не биле најавени или закони кои што се носат како адхок решенија по скратена постапка. Тоа што како ВМРО-ДПМН и вчера го истакнавме и денеска одека во Кочаније дека политиката, фискалната политика даноците ќе бидат предвидливи и реалниот сектор ќе може да ги планира и своите вложувања, но им ќе може да го планира својот профит во насока на зголемување на бројот на вработени, зголемување на инвестициите.
Со средства во износ од 12,5 милиони евра ќе се реконструира 13 километри пат од Крива Паланка до граничен премин Деве Бајер на коридорот 8. На локацијата кај село Узем Криво Паланечко денеска официјално почнаа градежните работи од проектот по безбедно патување и подобра поврзаност на граѓаните на Северна Македонија, поддржан од Европската унија и програмата за инвестирање. Евроамбасадорот Самуел Жбогар кажа дека ова е прв проект од Берлинскиот процес, бидејќи Европската унија цврсто верува во поврзувањето на Софија, Скопје, Драч, Тирана, а истовремено патот ја символизира добрата релација со Бугарија како членка на Европската унија. Изведувач на градежните работи е Гранит, а рокот за реализација е 24 месеци. Сите граѓани кои наполниле 65 години, а немаат 15 години работен стаж поради неплатени придонеси, ќе можат да го откупат за да добијат пензија. Законот беше усвоен синоќа, а од пензискиот фонд информираа дека околу 60.000 лица ја чекале оваа можност. Пратениците го донесоа и законот за отпис на каматите и долговите на граѓаните. Андријана Лазова. Државата ќе им прости над 10 милиони евра на граѓаните за камати на долгови заклучно со крајот на 2017 година. Законот го помина собранискиот филтер, заедно со репрограмирање на долговите со можност за одложено плаќање на рати. Според новиот закон, колку е поголем долгот, толку ќе се зголемува рокот на отплата. Државните доверители мораат да ги отпишат овие камати, а од приватните ќе се чека добра волја. Од владачката СДСМ вела дека не се работи за предизборен популизам, туку за еднократна помош за решавање на проблемот на голем број граѓани за високите камати на извршните предмети. Значи долговите ќе се наплатат, меѓутоа каматите се нема да се наплатат. Многу добро знаете колку пари граѓаните за жал плакаа во овој изминат период на веќе износ на долг, камата. Сметаме дека тоа е неправилно и затоа е ова е во интерес на сите граѓани. Движењето Стоп за извршителите ги поздравува измените на законот, но вела дека клучниот нерешен проблем е застарувањето на долговите. Пратениците направија измени во законот за пензиско и инвалидско осигурување. Граѓаните кои наполниле 65 години, а немаат 15 годишен стаж поради неплатени придонеси, ќе можат самите да го откупат стажот и да добиваат пензија. Од Пион вела дека ваквата можност ја очекуваат околу 60.000 граѓани, а исплаќање за стажот можат да извршат и членови на починат осигурен, за да се стекне правото на семејна пензија. Со средства во износ од 12,5 милиони евра ќе се реконструира 13 километри пат од Крива Паланка до граничен премин Деве Бајер на коридорот 8, нешто што го како информација го видовме пред малку, во продолжение ги гледам изјавите. Модернизацијата на коридор 8 е стратешка определба на нашата земја и заради регионалното поврзување и соработка како еден од најважните аспекти на интеграцијата во Европската унија. Проектот, вклучувајќи и до изградбата на железницата на овој коридор, има за цел да го поврзе Црното море со Јадранско море. Пошироко тоа е коридор кој преку Бугарија, Македонија и Албанија ги поврзува Блискиот Исток и Азија со Европската унија. Оваа влада ќе продолжи и понатаму да работи на подобрување и модернизација на коридор 8 до ниво на автопат или експресен пат согласно потребите и фреквенцијата на патната делница, а се со цел обезбедување побрз, посигурен и изголемен транспорт на луѓе, стоки и услуги во регионот. Директорот на топлификација во стечај, Димитар Хаджимишев, бара да се повлече државната помош за фирмата ТЕТО. Според него, субвенцијата е доделена неколку месеци откако финансиската полиција поднесе кривична пријава против ТЕТО за лажен стечај. Ова е веќе необјасним. Значи, вие да дадете државна помош за да го поддржите планот за реорганизација кој е во постапка за која управата за финансиска полиција поднала кривична пријава. И сега тука веќе викате тоа е заверувал или не. Мислам, друго нема. Ние поднесовме кривична пријава уште во мај 2018. До овој момент кога е во основното јавно обвинителство, 7 пати се селеше од досиевно јавно обвинителство во основно јавно обвинителство за организиран криминал и нас.
И уште една информација од регионот. Хрватска ги сумира штетите од силното невреме со ветришта и до 200 км на час, кое синоќе и утринава беснееше во неколку региони во земјата. Најпогодена е Далмација, каде беше прогласен и црвен аларм долше Дранското крајбрежје. Бурата, која почна синоќе, корнеше дрвја и електрични столбови, носеше киосци и покриви, а оштетени се повеќе автомобили. Поради силното невреме, денеска беа затворени за сообраќај неколку улици, а патници од автобус биле евакуирани на безбедно. Една жена е жртва на невремето во Хрватска, јавија медиумите. Ова беше последната информација во вестите во 18. Останете со Канал 5. Повторно се гледаме во денот во 5 минути. Пријатна вечер.